Денеска имаме промоција на книга, популаризација на книга, на тековна книжна продукција. Откако го открива своето божествено учење за љубовта, Исус Христос, како сонце на правдата, ги просветлува умовите и срцата на луѓето со светлината на Божјото Слово. А нам, во пресрет на големиот празник, ни подари еден книжевен бисер на нашата сограѓанка Гонце Запрова Анастасова. Станува збор за нејзиниот магистарски труд со наслов „Господ Исус Христос, божествен учител и праведен судија“, што таа го одбрала и го одбранила на Богословскиот факултет во Скопје. Како се роди идејата за оваа книга? Поддржувајќи ги младите и нивните творечки работи, ние како институција одлучивме да аплицираме со проект за афирмација на млади автори до Министерство за култура на Република Македонија. Оттаму добивме потврден одговор, 10.000 денари е износот кој го даде Министерство за култура за печатење и за промоција на оваа книга. Големиот празник што ни престои, а што соодветствува со религиозната содржина на трудот, беше поттик да ѝ дадеме можност на авторката со популаризација на книгата да ја промовираме и презентираме тековната книжна продукција. Со особена чест и задоволство излеговме во пресрет да се појавиме како издавач и промотор на ова мало по обем, но голема по својата суштина и значење за сите граѓани, особено за верниците. Книгата има 64 страници и им ја препорачувам на сите оние кои што го почитуваат Христовото учење.